Илиевска, денеска на пресконференција во Комуналец беше кажано дека одржале средба со советниците, биле и од власти од опозицијата, осем од Пујнаку, иако директорот рече дека сте биле на годишен одмор. Значи, поканата за присуство на средба ја добив на мејл, надвор од Македонија, бидејќи најавено имавме дека користиме годишни одмори. Меѓутоа, веднаш откако ја добив поканата, го известив директорот и ја поздравив иницијативата, меѓутоа го известив дека ние не сме во можност да присуствуваме, иако се работи за 2 до 3 дена. И сметам дека доколку некој сакаше да остари средба со сите страни, можеше да се помести средбата за 2 до 3 дена, меѓутоа тоа не се случи. Еве, дури и колегата се уште е надвор од државата, така да тоа е единствената причина заради која не присуствувавме на самата средба, на која ниту знаеме за што се разговарале, дури денес прочитавме од медиумите. Да, вела дека разговарале за комуналниот ред, има таму една реченица која гласи: сите се сложивме дека хаотичното поставување на урбана опрема не може да биде дел од организиран интегриран систем на управување со отпад. Ова се мисли на корпите за отпадоци што вие ги поставувате? Јас не можам да кажам на што мислеле, бидејќи не присуствував, меѓутоа ако мислат на кантите кои ние ги поставивме, тоа е веќе дури може би смешно, бидејќи битолчани и тоа како ги поздравија кантите кои ние ги поставивме. Видовме дека не достига урбана опрема на локации каде се наоѓаат. Истите ние ги празниме и секојдневно поставуваме нови. И не можам да разберам која е целта на состанокот, кога еве, ако била темата таа, не сме причекани и ние кои истата ја направивме. Така да не можам да коментирам изјави од тој тип, меѓутоа можам да кажам дека очигледно е дека она што им се допаѓа на битолчани, тие заклучиле дека не чини. Зошто ја правите ова иницијатива? Повеќе е герила акција? Значи, иницијативата е направена бидејќи од страна на граѓаните видовме, имавме поплаки дека има недостаток на корпи за отпадоци во Битола. Начинот на кој ја направивме беше единствено заради тоа што ни еден проект и предлог од поинаку не бил прифатен на седница. Затоа и беше на таков начин. Меѓутоа, и после еден месец од поставувањето, не видовме дека некој сака да седнеме на маси да разговараме, а и самата средба вчерашна укажува на тоа дека доколку некој сакаше да оствари средба, најмала рака требаше да не причека да се вратиме од годишен одмор кој го имавме најавено. Мислам дека и самите знаете дека дури и председателот на Совет е на годишен одмор. Велат во комуналната сфера не сме да има безредие и дека треба да се почитуваат одлуките кои самите се советници ги донеле. Со поставувањето на вакви корпи за отпадоци од ваша страна, сметате дека вие создавате безредие? Безредието кое владее во градот и хаосот во врска со чистотата е одлика на неработата на јавното предпријатие Комуналец. Ако е хаос поставување на канта каде ќе се собира сметот, тогаш јас не знам на кој начин ќе го решиме проблемот. Значи, вие сите сме сведоци дека во Битола сите работат за да се чисти градот, освен Комуналец. Така да не мислам дека нашата акција создава хаос, напротив, сметам дека ги лоциравме главните места каде треба да се постави урбана опрема. Ако и останатите политички партии во Советот постават, еве, ве следат во овој чекор и постават такви корпи за отпадоци, што мислите, како тоа ќе изгледа? Јас мислам дека сите останати политички партии, уште кога ги видоа кантите, требаше тогаш да повикаат на заедничка средба и после 2 дена да донесиме одлука со која ќе поставиме канти со помош на општината, а ние, оние кои ги поставивме, секако се даја на поклон на битолчани. Значи, јас сметам дека кантите функционираат и дека не создаваат хаос. Дали се многу добро прифатени од битолчани. Што велите за делот за белешките на делот граѓаните, дека си направивте своја видна политичка реклама со тоа што нели на самите корпи се поставени знакот на вашата политичка партија, односно здружение? Кантите се поставени со знакот само заради таа цел, бидејќи ние сме дел од Советот и ни еден наш предлог добар или
или предложен од нас не е прифатен и само заради тоа, меѓутоа тие не се трајни. Значи во секој момент, доколку имаше средба, можеше да донесеме заеднички заклучок и, например, да поставиме кеси со логото на Општина Битола. Меѓутоа, до сега никој од страна на Општина Битола или на јавното предпријатие Комуналет или на другите политички партии не ме повикал заедно за доброто на битолцани да направиме нешто. Инаку, сите сте сведоци дека ние секој дневно, односно секој втор трет ден, вршиме промена на кесите низ градот. Тие не се трајни, значи не се обележани, можат да се променат, меѓутоа треба да се има волја и желба да се направи нешто долго за градот. Илиевска, ти благодарам.